Денес имавме една панел дискусија за статусот на ромите во нашиот град, поточно за обработувањето на ромите кој што треба да следи во иднина, за да се отстапи од оној стереотип што беше досега за ромската заедница, посебно за образованието, а особено за обработувањето на ромите во сите стопански субјекти воопшто во нашиот град. Денес, заедно со невладината организација Хабитат од Скопје, беше поткренато ова прашање како може на најлесен начин да се дојде до полесно и поточно обработување на сите роми кои што го заслужуваат тоа. Ромите не смеат да бидат понастрана како од образовниот, така и од работниот систем во нашата држава, посебно за нашиот град. Ромите мора да го најдат местото во заедницата, затоа што нивниот начин на живот е малку поинаков, за жал, од сите други граѓани во нашиот град. Тоа ќе го направиме како со овој проект, така и со сите проекти кои што треба да следат понатаму. Општина Прилеп и локалната самоуправа ќе застане за сите овие проекти за поддржување како на животот, образованието, така и на вработувањето на сите роми од нашиот град и од нашата општина. Овој проект дизајнира посебен модел за вработување, кој се состоеше во следново. Потребите за работна сила во градежништвото се идентификува и од ранливата група роми се дизајнира модел преку кој што на нив ми се обезбеди прво да добијат вештини за 4 занимања преку теоретска и практична обука. После тоа им се овозможи тренинг за меки вештини, како да бараат работа и како да преговараат со работодавачите. И на крај, на најдобрите им се овозможи да полагаат и да добијат званичен сертификат и диплома за занимањето. Почнавме со 200 луѓе, по 100 од Куманово и Прилеп, од некои си во Куманово околу 400 невработени роми, а во Прилеп околу 280. Понатамо 80 од нив заедно, 40 плюс 40, отидоа на обука во 4 занимања, плюс 20 жени им се приклучија на нив во обуките за меки вештини и на крај од тие 80, 40 аплицираа и ги добијат сертификатите, тоест званичен испит за одредена професија. Оние што имат сертификати во Европа да за одредено време 3 до 5 месеци одат и исто така на учинок завршат работа и се вратат со поголема заработувачка. Она што е важно да мислам од аспект на заедницата дека овој модел овозможува доколку од овие 120 луѓе само 20 се вработат, средствата вложени во нивната едукација, практична работа и полагање на испит се враќаат за 15 месеци. Целта ни беше што повеќе да се вклучат роби на пазарот на трудот и да бидат активни баратели. А другата ствар беше ромите кои што веќе се вклучени во неформално активности, како баратели, нели, како мајстори, да ги вклучиме да бидат да имат сертификат каде што после тоа можат да работат и да бидат активни баратели, не, и да бидат конкуренти на пазарот на трудот. Овој проект го спроведуваме заедно во партнерство со Дром од Куманово и Креација од Скопје, инаку проектот е финансиран од Европската унија. Денеска сме тука како на еден дел од активностите на проектот. Ова е сајм за вработување и кариера, каде што официјално ќе ги доделиме сертификатите за стекнати 4 градежни вештини, бидејќи во овој проект се стекна со вештини и знаења 80 работници, мајстори во Прилеп и Куманово, а денеска 20 од нив локално во Прилеп ќе добијат и официјален сертификат по положен теоретски и стручен испит од страна на испит воден од страна на отворениот граѓански универзитет Ванчо Преки од Штип. Јас сум Мухрем Амедов. Се обучував за ПВЦ дограма и треба да добијам наскоро сертификат. Обуките одеа добро, се беше во ред и сега се надевам дека со овој сертификат ќе добиеме некоја работа.